Македонската политичка сцена се загрева за предстојните локални избори закажани за средината на октомври, а подготовките на партиите се во полн ек. Владеачките ВМРО, ДПМН и Вреди, како и опозицијските СДСМ и Европски фронт, интензивно работат на изборните стратегии, кадровските решенија и теренските активности. ВМРО, ДПМН е најголемиот број на кандидати ќе ги објави до крајот на јули. За одредени општини ќе зависи од договорот со партијата Знам, односно дали ќе се договорат да настапат заеднички само во една или можеби во повеќе општини. До сега владеачката партија има објавено 33 имиња, а кандидатот за Скопје ќе се знае идниот месец. Лидерот на СДСМ Венко Филипче веќе објави листа од 19 кандидати. На неа се најдоа и неколку актуелни, меѓу кои градоначалниците на Центар, Чучер Сандево, Крива Паланка, Росоман, Крушево. Кандидатите се избрани врз основа на најавените принципи, со прилично широк консензус во општинските организации, луѓе со кредибилитет и легитимитет, изјави Филипче. Коалицијата Вреди, дел од владеачката структура, вчера официјално го отвори својот централен изборен штаб на плоштадот Скендербег во Скопје. Лидерите истакнаа дека ќе настапат со кандидати кои се докажани професионалци и успешни луѓе. Засега не објавија конкретни имиња, во моментов воделе анкети и го испитувале расположението на граѓаните. Иако Вреди најави дека нема да коалицира со ВМРО ДПМН, останува простор за заемна поддршка меѓу владините партнери во вториот круг. На опозицијскиот блок, Европскиот фронт најавува силен настап на овие избори преку обединување на ДУИ и Алијанса за албанците. Се шпекулира дека Али Ахмети, Зијадин Села и Арбен Таравари се на чекор до потпишување на официјална коалиција, која би значила координиран настап во повеќе општини и заеднички кандидати.